акценту на фестивалот е да се промовира Прелепската чаршија, Прелепската храна и Јас можам да Прелепската култура. дополнам на ова прашање дека ќе се потрудиме без разлика дали во мојот мандат, веројатно, пошто очекувањата и барањата на граѓаните, конкретно во центарот на градот да се одржува ваква манифестација, може некогаш да биде доминантно незадоволството конкретно за скарата, односно чадот, миризбата и ред други работи, ако мислите на тоа, она, да се отфрли скарата. Веројатно мислевте заради одредена група на граѓани кои што не се задоволни веројатно од тоа. Зборот ми е дека може да се размислува во периферијата или во околината на градот да биде дислоцирана и бината, односно дислоцирана, да се предвиди на друго место каде што многу по ќе се вклопи, да речам, и тие работи од елементи на шанкои, скара, чад и ред други работи. Ние изминатата година како организатори имавме исклучителна соработка со градоначалникот и со Општина Прилеп. Затоа и оваа година изразивме намера да го организираме повторно фестивалот и официјално поднесовме барање и бевме прифатени од градоначалникот и Општина Прилеп. По подпишаниот меморандум за соработка сакаме да го најавиме фестивалот на пивото Прилеп Бир Викенд 2024, кој ќе се одржи од 9 до 11 август, како што каже градоначалникот. Од наша страна, од организацијски аспект, од технички, се ќе биде организирано максимално професионално. Поддршката од Општината ја имаме, од јавните предпријатија, и се надеваме дека и повторно, и ова година, ќе имаме успешен фестивал на пивото, кој ќе привлече огромен број на посетители, и после тоа ќе биде одлично оценет и од посетителите, и од учесниците, и од пиварите, од гостителите. Имаме испратено покани до сите позначени производители на пиво, возници на пиво, на гостителските објекти. Еве, ја користам и оваа прилика до тие што не сме испратили официјално да ги поканам да учествуваат на фестивалот. И се надевам дека ќе имаме успешен фестивал. Програмата на за фестивалот ќе биде официјално објавена во среда 24 јули, која ќе започне и сите PR активности. Можам сега да ви откривам неколку имена кои ги имаме потврдено. Ги имаме потврдено српскиот рок бенд Ван Гог, тие ќе настапат во петокот, во вечерта која ќе биде отворањето на фестивалот. Потврдени се и Амадеус бенд, како познат балкански бенд. Исто така една од поголемите балкански звезди во моментов, Сања Вучи, ќе настапи на фестивалот. Од македонските бендови и музичари ми представува особено задоволство да ги најавам Супер Хикс. Тие ова година слава 30 години постоење и има еден проект, се вика 30 години Супер Хикс, и ќе настапа со тој проект во проширен состав. Можам да го најавам како учесник и Наум Петрески, како еден од најголемите наши фолк пејачи. Исто така, сега нема да го откријам, ама на фестивалот ќе настапи еден светски познат диджеј, големо име од светот на електронската музика. За сега толку, во наредните денови ќе ги објавиме, мислам во среда, на 24-ти, ќе објавиме целосната програма. Сакам да напоменам дека многу пазевме тоа да на фестивало има како учесници кои што ќе привлече широка група на посетители и од аспект на возраст, и од аспект на вкусови на музика. Се надевам дека ќе успееме да ги задоволиме сите вкусови. Сите три дена ќе настапат повеќе од 20 артисти, музичари, бендови. Сега ние имаме математика и се тоа го правиме од комерцијален аспект, пошто ние сме компанија која што организира настани и така функционира. Се надеваме дека исто како минатата година и ова година Прилепската бизнес заедница ќе има слух за фестивалот и ќе го поддржи соодветно, како што го поддржа и минатата и како што го поддржувала сите овие години, за да може да обстои. Значи, од тој аспект, од финансиски аспект, најголема надеж имаме во Прилепската бизнес заедница. Потоа
учесниците од аспект на пивари и штандови, комерцијален аспект исто се надеваме на нив. Како и да е, рамката, буџетската рамка е скоро затворена.